Продолжуваме со третиот серијал, 75-те најмоќни луѓе во светот. Речиси 7,5 милијарди луѓе ја населуваат нашата планета, но 75-те најмоќни луѓе, мажи и жени, наведени овде, комбинираат најмногу моќ. 51. Мајкл Блумберг, коосновач Bloomberg Company, возраст 76 години, Соединети Американски Држави. 52. Ванг Цијанлин, претседател на групата Далиан Ванда, возраст 63, Кина. 53. Мери Бара, извршен директор General Motors, возраст 56 години, Соединети Американски Држави. 54. Претседател Мун Џае Ин, возраст 65 години, Јужна Кореја. 55. Масајоши Син, основач SoftBank, возраст 60 години, Јапонија. 56. Бернард Арно, главен извршен директор LVMH, возраст 69 години, Франција. Арно од 83 милијарди долари се враќа на листата на најмоќните луѓе во 2018 година, благодарение на профитот на куќата на Луи Витон. 57. Џастин Трудо, премиер, возраст 46 години, Канада. 58. Робин Ли, коосновач Бајду, возраст 49, Кина. 59. Мајкл Дел, извршен директор на Dell Technologies, возраст 53, Соединети Американски Држави. 60. Хуи Ка Јан, претседавач на Хуи Ка Јан, Кина, Evergrande, возраст 59 години, Кина. Инвеститорот на недвижнини го зголеми својот профит за неверојатни 110% во 2017 година. Вредноста на акциите на China Evergrande се зголемени за 170% во истиот период. Сега на дневен ред е вештачки океански цветен остров во Јужното Кинеско море, вреден 25 милијарди долари. 61. Ли Сиен Лунг, премиер, возраст 66, Сингапур. 62. Претседателот Башар ал-Асад, возраст 52 години, Сирија. 63. Џон Робертс, претседател Врховен суд, возраст 63, Соединети Американски Држави. 64. Претседател Енрике Пења Нието, возраст 51, Мексико. 65. Кен Грифин, коосновач Цитадела, возраст 49, Соединети Американски Држави. 66. Алико Данготе, основач на Данготе Груп, возраст 61 година, Нигерија. 67. Мајкл Пенс, потпретседател, возраст 58, Соединети Американски Држави. 68. Камар Џевад Баџва, началник на Генералштабот на армијата, возраст 57 години, Пакистан. 69. Родриго Дутерте, претседател, возраст 73, Филипини. 70. Абигейл Џонсон, извршен директор на Абигейл Џонсон Фиделити, возраст 56 години. 71. Рид Хестингс, коосновач на Netflix, возраст 57 години, Соединети Американски Држави. Роберт Мулер, специјален советник правосудство, возраст 73, Соединети Американски Држави. Поранешниот шеф на FBI веќе покрена обвинение за некои од придружниците на американскиот претседател. Тој исто така наводно бил одговорен за упадот во канцеларијата на адвокатот на Трамп, Мајкл Коен, а она што следува може да одлучи за богатството и несреќата на претседателствувањето на Трамп. 73. Калифот Абу Бакар ал-Багдади, ИСИС, возраст 46, Ирак. 74. Јоко Видодо, претседател, возраст 56 години, Индонезија. Лидерот на земјата со четвртата популација во светот не толерира никаква контрадикторност. Од јануари се вели дека тинејџер бил 18 месеци во затвор поради пцуење на видео на Фејсбук, на видео во Фејсбук. И 75, Џани Инфантино, претседател на ФИФА, возраст 48, Швајцарија.